Почитуван претседателе, почитувани колеги, почитувани претставници. Изминаа првите 100 дена од превземањето на функцијата градоначалник на општина Ранковце. 100 дена исполнети со одговорност, посветеност и желба да се направи нешто повеќе за своите сограѓани. Па во суштина, луѓето се разликуваат токму по тоа, колку се одговорни и колку се работливи, колку се професионални и колку знаат да се носат и да бидат посветени на онаа што го работат. Јас сметам дека се нафатив на оваа функција токму од тие причини, што за себе сметам дека ги поседувам, барем дел од тие квалитети кои што ги спомнав, а генерално се раководам од мотото дека општина и градоначалник како функција секогаш треба да бидат во функција на развојот на општината, на подобрување на квалитетот на животот на граѓаните во општината. Колку сум јас задоволен лично, најмалку е важно. Во моментов најважно е колку се граѓаните задоволни барем од онаа што го сработивме во изминатите 100 дена. Мислам дека со проектите кои што ги реализиравме, со оние проекти кои веќе ги реализираме, во овој кус временски период граѓаните треба да се задоволни, меѓутоа, тоа ќе треба тие најдобро да го кажат и да судат за сработеното. И не само за она што го сработивме во изминатите 100 дена, туку и со повеќе други проекти кои ги започнавме и кои што се во тек. Граѓаните наскоро ќе можат да почувствуваат подобрување на квалитетот на нивното живеење. Општината ја затекнав со 15-тина тужби, со долг од приближно 3 милиони денари кон доверители по основ на набавени стоки и извршени услуги. Во изминатите 100 дена, она што го променив во функционирањето на општина Ранковце во поглед на приходите и расходите е сведување на непродуктивните расходи на минимум и зголемување на приходите, пред се од локални даноци и такси, за да со домаќинско работење го забрзаме локалниот економски развој на општината. Досега се започнати и реализирани следниве проекти: изградба на дел од канализација во село Љубинце во должина од 711 метри, изградба на дел од локален пат во село Герман во должина од 900 метри, реконструкција на основно училиште во село Радибуш во вредност од 7 милиони денари. Заврши изградбата на асфалтирање на дел од локален пат во село Радибуш, Мала Којкарци, во должина од 500 метри. Започна првата фаза од изградба на водоснабдителниот систем за населеното место Псача, инвестиција во вкупна вредност од над 30 милиони денари. Обезбедив финансиски средства за изградба на улица во село Ранковце, Крак 1, за кое е во тек спроведување на постапка за доделување на договор за јавна набавка. Обезбедив средства за урбана опрема и реквизити на детско игралиште во село Ранковце. Обезбедив средства за изградба на локален пат во село Ветоница, Стојкова Мала, во должина од 440 метри. Обезбедив средства за изградба на дел од улица во село Ранковце, Десетак Млин, во должина од 450 метри. Обезбедив средства за изградба на дел од локален пат во село Радибуш, Мала Којкарци, во должина од 480 метри. И одобрен проект од UNDP за меѓуопштинска соработка со општината Крива Паланка, обезбедена техничка опрема за територијалните противпожарни единици од Крива Паланка и Ранковце. Во овие 100 дена се одржаа пет седници на Советот на општина Ранковце. Одлуките на Советот во општината Ранковце се носат едногласно. Тоа најдобро зборува дека политичка обоеност нема, дека она што е во интерес на граѓаните, она што е во интерес на општината, она што е во интерес на подобрување на квалитетот на живеење на граѓаните во општина Ранковце, секогаш и секаде ќе биде прифатено. Гледајќи како се одвиваат овие седници на Советот на општина Ранковце, јас мислам дека добрата соработка ќе продолжи. Ние секогаш сме отворени, подготвени за конструктивни идеи, за конструктивни предлози, што сметам дека тоа го прифаќа и опозицијата, односно советниците кои доаѓаат од опозицијата. И сметам дека секој конструктивен предлог ќе биде прифатен и од Советот и од мене како градоначалник. Благодарам.